Да, еве, после толку години напори и после приоритетите кои што ги бара Радовишани, ние решивме, го направивме, го испроектиравме и денеска почнуваме да го градиме новиот градски пазар во Радовиш. Ова е првата капитална инвестиција, која што ќе биде една меѓу многуте кои што следуваат. Градскиот пазар ќе биде лоциран на локацијата каде што беше стариот градски пазар. Тој ќе биде на површина од околу 4500 квадрати. Внатре ќе има многу содржини, ќе има деловни простории, ќе има градски зелен пазар, ќе има простории за продавање и на други производи, меѓутоа посебната интересна намена е што истиот објект ќе биде и катна гаража. Значи, имаме двонаменски објект кој што ќе остане во центарот на градот за користење, за организирање на манифестации, меѓутоа пред се ќе биде наменет за размена на земјоделските производи, она што Радовишани на ова поднебје како земјоделски град го бараа и еве сега конечно ќе го овозможиме. Да биде еден културен место, чисто, хигиенско и се во корист на оние кои што ќе го користат, а тоа се земјоделците и граѓаните на општина Радовиш. И не само на општина Радовиш, бидејќи знаете дека ние сме опкружени со општини кои што се претежно земјоделски населби и сите тие ќе си најдат свое место овде, пласирајќи ги своите производи, правејќи трговија, развивајќи го земјоделието. Така да, еве, од денеска формално почнуваат градбата, изведувач е фабрика Карпош од Скопје, инвестицијата е околу 2 милиони евра. Предвидениот рок за изградба е 6 до 9 месеци и се надеваме дека многу брзо ќе дојдеме и на отварање на овој објект, кој што за Радовишани ќе значи многу, како за развојот и локалната индустрија и градежништво во меѓувреме малку ќе заживеат, бидејќи овде ќе бидат ангажирани многу подизведувачи, многу добувачи на материјали и се она што значи градба. Вие знаете дека градбата е секогаш носител на развојот на една општина и на едно поднебје и ние мислиме дека со ова ќе направиме вистински потег.